Зголемени пензии, бањско-климатска рекреација, зголемена социјална помош. ВМРО ДПМН е партија која ни своето постоење покажа најголема почит кон граѓаните на Република Македонија, изјави на пресконференција заменик министерот за труд и социјална политика Дима Спасов. Според него на 5 јуни ВМРО ДПМН ќе добие нова задача да продолжи да гради европска и просперитетна Македонија. Од постоењето на независна Македонија изминатите 10 години, владата предводена од ВМРО-ДПМН направи најмногу за стандардот на граѓаните за поквалитетен и достоинствен живот. Се грижевме за младите, за невработените, за пензионерите, за граѓаните во социјален ризик. Потврда за тоа се бројките и проектите содржани во отчетот, а кои се реализирани во периодот 2006-2016 година. Значително успеавме да ги намалиме последиците од транзицијата кога Македонија беше изложена на економски пустош. Со писмено соопштение се јавија и од СДСМ. Според нив, поради криминалите на Груевски и фамилијата, 500.000 граѓани живеат во сиромаштија, додека 180.000 живеат со по 40 денари на ден. За граѓаните на Република Македонија, Груевски е штета за Република Македонија, затоа што ја осиромашти, ја направи да биде на рангот на земји со процентна мизерија, ги исели младите, Република Македонија ќе се ослободи од изборните манипулации кои што ги правела ова власт со години и од сите лаги и невистини кои што им ги сервира на граѓаните преку скапо милионски платените медиуми кои што секој ден го лажат и го доведуваат во заблуда овој народ. Дека живее како што не живее и дека го има тоа што го нема. Инаку двајцата министри за труд и социјална политика Ременски и Спасов неодамна објавија дека си поднеле кривични пријави еден на друг. Министерката поднела кривична пријава против Спасов затоа што смета дека потикнувал самовластие кај 12 разрешени директори од општински центри за социјални работи, кои исто така добија кривична пријава, додека Спасов поднесе колективна тужба до Управниот суд, кој донесе времена мерка за именувањата.